Во завршна фаза е проектот за регулирање на паркирањето во Општина Кавадарци. Според локалните власти, создадени се сите потребни предуслови за надминување на сообраќајниот проблем. Градоначалникот Александар Панов информира дека деновиве ќе биде распишан јавен повик за јавно-приватно партнерство како основа за воведување на зонско паркирање. Сите услови ќе бидат објавени во тендерската документација и уште еднаш упатувам повик до сите оние кои што имаат интерес од овој бизнис да го превземат во Општина Кавадарци и конечно паркирањето во Општина Кавадарци да го ставиме во нормален ред. Во текот на 2014-та во Кавадарци беше изградена и катна гаража, која значително влијаеше на решавање на проблемот со паркирањето. Истата засега е со капацитет од 80 возила, со можност за подигнување на уште едно ниво со капацитет за дополнителни 40. Па паркинг местата се движат од 800 до 1000 паркинг места, бидејќи во натамошниот период планираме изградба, односно интервенција во градскиот ТАН, каде што ќе обезбедиме паркинг и кој што ќе биде во функција на граѓаните. Студијата за јавно-приватно партнерство покажува дека постојните паркинг простори и капацитетот на улиците наметнуваат потреба за воведување на три паркинг зони во Кавадарци.